Значи, не постои позиција во која што ние може да се поставиме 8 сати и да ни е супер позицијата. Така е. Значи, тоа е од старт мит и ние мораме повеќе да работиме, како што кажал и колегата Бојан, значи, на движење. Е, сега ергономија, порано го размислувавме само во аспект како да поставиме вработен, каде да му стојат нозете, како да седи постурално, рамениците како ни се и слично. Меѓутоа, тоа е пасивна ергономија, која што у 2023 веќе ние знаеме дека не е баш некое сериозно решение. Значи, не постои позиција во која што ние може да се поставиме 8 сати и да ни е супер позицијата. Така е. Значи, тоа е од старт мит и ние мораме повеќе да работиме, како што кажал и колегата Бојан, значи, на движење. Sitting disease се вика заради тоа што не влијае само на мускулоскелетен систем, влијае и на метаболичен систем и генерално целото тело ни страда у процесот на седење.